Објавувањето на годишната програма на Министерството за култура предизвика вистинска лавина реакции кај уметниците и на социјалните мрежи. Првин удар освен министорот Ладјозовски, се и уметникот Тони Васич, историчарката на уметност Ивана Васева и драматургот Саша Кокаланов, кои се обвинуваат дека ќе земат пари од државата, а токму тие биле членови на комисии кои одлучуваат за проектите во годишната програма. Кокаланов реагираше на Facebook каде напиша дека е точно дека бил член на комисијата, но дека пари ниту добил ниту ќе добил, што се однесува за неговото учество во еден театарски проект кој добил средства, а токму Кокаланов се појавува како драматург, пишува дека парите ги добила продукцијата, а не тој, а потврдува дека сеги ќе се повлече во целиот проект. Според тоа што е објавено на интернет страницата на Министерството за култура, предлозите во ликовната дејност, архитектурата и дизајн ги разгледувала комисија во состав професор Тони Васич председател и членови Нада Пешеве и Најле Дермиши. Токму Васич добил пари и тоа колку што побарал, односно 58.000 денари за проект во категорија меѓународна соработка и соработка со УНЕСКО. Од Министерството за култура вела дека се било според законот, а за детали побара да им доставиме писмени прашања. Дополнителни реакции има и за изборот на проекти кои ќе бидат финансирани од државата следната година. Од театарот во Куманово се жала дека повторно добиле премалку средства. За разлика од нив дете пеат шо тетово, пејки за Адем Јашари и Учака, добива субвенција од Министерството за култура за концерт во вредност од 300.000 денари. За разлика од 300.000 денари државни пари за овој пејач, музичарот Дуке Бојаджиев, која представува земјава ширум сетов, ќе добие 100.000 денари помалку. Помалку од пејачот од Тетово ќе добие археолошкиот локалитет Хераклеа, кој за годишно одржување ќе добие само 200.000 денари. Реакции предизвика и објавената стратегија на Министерството за култура до 2020 година. Според професорката Груевска Мачовска, во оваа стратегија ни еднаш не бил споменат македонскиот јазик, а јавно побара од државата да објасни зашто се случува ова.